дека во првата прилика нашиот Тино, малечкиот Полжав, ќе ја најде својата куќичка во Велес, ќе дојдам и ќе се видиме и тогаш дури ќе го донесам и подарокот кој што еве, денеска збркан, еден нож што не направи на кома требаше да биде полно. Верувам дека наредната наша средба ќе биде многу поуспешна од ова. Ви благодарам вам, благодарам професорке. Ми израснавте в раце. Морам да кажам, меѓутоа станавте една гордост моја, сум горда што ве знам и што ве познавам. Тука едно мое дете кое што многу ме сакаше, кое не ише дома да си оди, сакаше кај мене да биде во станот, тоа е моја Билјана и до ден денеска јас сум нејзината мајка, вие мои пријатели. Е, сега да ви кажам, мајката во секој смисол, ама да видите една мајка, љубовта нејзина што направи, си го собра чедото и дојде 650 километри во Македонија. Може би е далечина, но за неа тоа беше многу блиско, за мене многу непознато. Дојдов многу малечка, мислејќи дека еден ден ќе се вратиме, оставивме тука вечни домови, мојот е веќе спремен, направен и тој чека, значи нема повратка. Дојдовме со идеја дека еден ден кога ќе имаме повеќе средства, ќе ни биде поубаво, ќе се вратиме назад од каде што дојдовме, а дојдовме од Дубровник. Од најубавиот град од мојата Хрватска, меѓутоа Штип, Македонија, во овој момент и до овој момент е еден од се незаменливо во она што во споредба со она што јас сум го оставила таму, затоа што јас сум во Македонија цели 65 години и тие 65 години морам да ги ценам, да ги почитувам, го почитувам мојот народ и затоа, бидејќи водам една заедница на Хрвати, јас не сум добро присутна преку вас, ама бидејќи водам една заедница на Хрвати, ние имаме наши изданија од три книги, Либертас 1, 2 и 3, а во таа книга имам напишано, има неколку мои песни, меѓу кои и Жолтиот автобус. Ми се смеете. Тоа е автобусот со кој што ние дојдов, јас дојдов во Македонија, во Штип. И тоа е една песничка која што пишувам онака, јас еден обичен стихоклепац, меѓутоа мислам дека ќе ме разберете иако е на хрватски. Го кажува тоа моето патување кога тргнав од Дубровник и кога дојдовме во Штип. И за сето тоа е крива, пак ќе кажам, мојата мајка.